Михаил Јагориновски е ученик во 8 одделение во основното музичко училиште Ортен Михајловски Оцка. Клавирот почнува да го изучува од учебната 2010-2011 во класата на професор Игор Николовски. Од учебната 2016-2017 година преминува во класата на професор Денис Најдовски. Сите овие години е редовен учесник на голем број надпревари за млади пијанисти. Младиот пијанист утре во ликовниот сало на Центарот за култура Марко Цепенков ќе одржи пијано рецитал. Ќе бидат исполнети дела од Бах, Моцарт, Менделсон, Зографски, Мошковски, Лист. Ова е негов прв самостоен пијано рецитал. Има освоено бројни први награди во соло пијано на општински, регионални и државни надпревари, како и повеќе први награди на меѓународни надпревари во Белград, Ниш и Вранје. Прв беше и на државен надпревар во камерна музика. Редовно учествува на сите концерти организирани од страна на музичкото училиште, како гостин бил на концертот на пијанистката професор доктор Ана Гацева.